се формираа во 2013-тата. Компанијата Прва Република Доел беше основана во карипската држава Белизе, а нејзиниот сопственик беше непознат. Фирмата го издаваше порталот Република и неделниот весник Република. Првиот вриеше од владини реклами и реклами на бизнисмените кои профитираа од владините тендери. Магазинот пак се чинеше дека се печати само за да може сите институции да го купуваат во стотици илјади примероци. И Резина Лимитед, сопственикот на Република, никогаш не се обелодени во јавноста. По некое време и Резина му го префрли сопствеништвото на својот директор Доне Доневски. Кога падна ВМРО-ДПМНЕ, згасна и весникот. Порталот остана, а од оваа недела има и нов косопственик. Во сопствеништвото на Прва Република Доел влегува компанијата Адинамик Медија, основана пред четири дена во Скопје, во сопственост на унгарската државјанка Агнеш Адамик. Агнеш Адамик е поранешен финансиски директор на унгарскиот јавен сервис и таму работи 28 години. Се до 2012-тата. Успешно ги преживува смените кои следат во јавниот сервис по доаѓањето на власта на Виктор Орбан во 2010-тата, па дури и бидува унапредена. Но од 2012-тата наваму, на некогаш високо профилираниот медиумски работник му се губи професионалната трага. Никој не знае ниту зошто си заминала, ниту што правела во меѓувреме. Има основано само една фирма во Унгарија, Динамика. Динамика нема вработени, ниту пак некои позначајни приходи, кои би можеле да укажат дека таа има некој посериозен капацитет за влез во медиумскиот свет на Балканот.